Проверка на семејната, инвалидската и старосната пензија, добиена во друга земја, како и читање на запишаниот стаж. Ова беше целта на Фондот за пензијско и инвалидско осигурување, кој поставија штанд во центарот на градот. На поголемиот дел од луѓето им недостасуваат години, но беа информирани каде се регулира незапишаното пензијско осигурување. Че треба се контролира со работната книжка, постарев што ги имам во дома, по после ќе констатираме дали треба нешто да се преземе или не. Па да го провериме тоа што се однесе до фирмата и дали се совпаѓа со владината стаж, односно Фондот за пензијско и инвалидско осигурување. И дали е се во ред? Да, во ред е се. Ден за вас е владин проект кој му возможува на луѓето на времето да се информираат за време траењето, постапката и потребните документи пред излегување во пензија. Да се информираат непосредно, директно за нивните права од пензијско инвалидско осигурување, а особено за нивните правата на семејна пензија, правата на инвалидска пензија и правата на старосна пензија, како и за периодите на осигурување, односно потврдување на стажевите, за периодите на осигурување кои ги имат остварено во бившите ју републики и во државите од Европската унија. Како и исто така целта на овој проект е да ги информирам граѓаните за постапката за реализација на овие права, потребните документи кои ги се предвидени согласно законот и процедурите на фондот и време трајање на постапката. Сметаме дека на овој начин ќе можат граѓаните непосредно избегнувајќи ги шалтерските работници и административните лавиринти да можат директно да го утврдат стажот, да изведат листа за стаж, да ја видат состојбата на стажот, па доколку нели имаат односно нецелосни податоци и во смисла на плат и стаж, да можат навремено пред да спорат право на пензија, да можат навремено да интервенираат во нашите служби со цел утврдување на тој неутврден стаж. Ова е акција која се реализира во повеќе градови во земјава.